Ова не е само одлика на гнил и пропаднат систем, ова е наменска хистерија. Бескрајната кризна состојба, овој фрлен превез на бунило, ни создава чувство на тетеравење на бездна и не тера на компромиси. Доволно за да не не турнат надолу, доволно за да пљачкаат, се амнестираат меѓусебно, приватизираат и не поробуваат. За на странски фирми да им дозволуваат нашите работници 70 часа неделно да работат, а на банкети со домашни фирми да слават за нашите изгорени луѓе. Не смееме да потклекнеме, не смееме да застанеме. Секогаш попрво ќе наидете на добар човек него на храбар. Многу полесно се дава милостина на просјак, него што се ризикува телото или животот за идеја и кауза. Затоа, другари, храброста, како најретка и највредна доблест, мора да има посебно место во партијата и да ја негуваме во членството. Да ја вратиме самопочита на нацијата. Народот повторно да чекори со кренати глави, да ја донесеме правдата на прагот на куќата на секој обичен човек, да има леб и пристојна работа за сите, да има повторно безгрешно детство за нашите деца. Тоа е товарот на оваа генерација. Тоа мора да го прифатиме како наша судбина, ако сакаме да успееме. Времето на политичката коректност помина. Нашата доминација на социјалните мрежи сведочи дека сме биле во право. И затоа ние со право го заслуживме епитетот на борбена партија, која е репрезент на народната волја и која не се плаши во јавниот дискурс да го вербализира она што сите го мислат. Дојдено е времето за наплата, да ги преброиме зулумите, да ги израмниме есапите. Новата борбена левица е тука да напаѓа, а не да се брани пред бонтонот на лицемерите. Ќе јуришаме кога треба да се јуриша, ќе се повлекуваме кога треба да се повлекува. Ќе ги исцрпиме нивните редови со големината на нашата доктрина, политичка стратегија и тактика. Ќе ја искористиме нивната агресија против нив. Ќе реагираме брзо како змија која го возвраќа ударот со опашката тогаш кога ќе ја удрат по главата, а со главата кога ќе ја удрат по опашката. А ако не удрат во средината, ќе им вратиме и со главата и со опашката. Да живее левица, да живее Асномска Македонија!